целосна и со поскромна програма од најавеното, вечерва ќе започне третиот меѓународен театарски фестивал Impact Fest. Вкупно 4 представи ќе бидат одиграни, стартувајќи од вечерва во 19:30 во театарот Джинот, каде ќе се одигра Госпогица Јулија на турскиот театар од Скопје. Утре на истата локација во истиот термин ќе настапи театарот од Струмица со представата 1984. Во среда пак продолжувајќи ја традицијата за перформанси во алтернативни простори, во клубот Тарантино ќе биде презентиран театарскиот перформанс Три сестри во режија на Теја Беговска. Додека фестивалот ќе го затвори представата Есенин на театарот од Битола на сцената на театарот Джинот во четврток. Оваа година дел очекувано, дел не, се решиме да се свртиме малку кон македонската сцена и да видиме каде е тој простор денес што го имаме на нашите театарски сцени. Мислам, оно што го зборуваме цело време за некакви свежи читања на историски и битни текстови, како што е 84-та, како што е Госпојица Јулија, како што се Три сестри, како што е Сени на крајот на Кришто, да видиме како денес тие се читат во Македонија, која е постапката за преведување на тие содржини денес. Impact Fest годинава го подржа Обштина Велес, со чии средства ќе се покрие театарската програма на фестивалот, додека средствата од Европската Унија и незината програма за култура ја покрие работелницата, која во рамките на Impact Fest се одржа минатата недела. Организаторот вели дека овој пат не добиле подршка од Министерството за култура. За голем срам, Министерството не даде за сходно да одговори. Дори ги одбегнуваше одговорите и до ден денес ги одбегнува, така да ние немаме одговор на тоа. За голем срам, затоа што тој проект ги помина сите најостри критериуми на Советот на Советот на Европската Унија, програмата за култура, во незината последна година. Мислам, сега веќе се менува програмата и веќе има нов циклус, меѓутоа тој проект пройде и за тоа зборувавме на долго и на широко на претходната наша средба. Така што во голема мера го ставаат под прашање, го ставија и годинава, меѓутоа и генерално го ставаат под прашање и учеството на Impact во проектот. Влезот за сите представи на Impact Fest чини 50 денари. Билетите се купуваат пред почетокот на представите на местото каде се играат. Преку пораки за чиста животна средина и мерки за заштеда на електрична енергија, заврши проектот на Обштина Велес и Сдруженијето за едукација, комуникација и консалтинг ОХО, преку енергетска ефикасност до намалена емисија на јаглеродиоксид, намалени климатски промени. Градоначалникот Славчо Чадиев вели дека преку овој проект се подигнала свеста кај населението за штедење на електрична енергија. Во проектот беа вклучени неколку средни и основни училишта, каде старите седелки беа заменети со нови штедливи. Со ова Обштина Велес се вклучува во секупните настојувања за намалување на штетните последици од климатските промени преку зголемување на мерките за енергетска ефикасност. Тоа станува наша приоритетна задача во наредниот период. Грижа на Обштина Велески биде она што останува да се спроведе во сите основни и средни училишта, каде што има потреба од таа, со цел да се намали потрошената енергија, а во исто време да се зголеми топлинската ефикасност, независно дали тоа ќе бе разамена на светилките или други градежни работи. А за еден месец тука ќе биде топло. Знае се. Од Сдруженијето за едукација, комуникација и консалтинг ОХО велат дека е убаво чувството кога од Скопје доаѓаат во Велес за да се изнадешат чист воздух. Велат дека преку овој проект се исполнеле главните цели на меморандумот кој тие го потпишаа со Општина Велес во јануари годинава. Не ја пропуштија можноста да ја принесат сликата од загадениот главен град. Некоја пред 12 години почнавме, ако се сеќавате, со нашите први календари, на првиот календар на насловната страница ни беше деца со газ маски кои се бунтуваат дека им треба чист воздух. Етоа, тогашните надлежни во министерство рекоа, вие малку го претерувате, ова не може да се случи. За жал, после десетина години тоа како не се случува. А исто да ви кажам дека убаво да дојдеме во Скопје, од Скопје тука да видиме дека сонцето уште грее. Во Скопје веќе 3 недели сонце не сме видели. Преку проектот енергетска ефикасност до намалена емисија на јаглеродиоксид, намалени климатски промени, во Општина Велес се реализираше во текот на целата година. Целта на проектот беше намалување на климатските промени преку намалена емисија на јаглероден диоксид во воздухот преку имплементација на мерки за енергетска ефикасност во 4 основни и 2 средни училишта од Велес.
Коалиционите партнери ДУИ ВМРО ДПМН е досега не разговарале за распишување на предвремени парламентарни избори. Информацијата Деновиве ја објави лидерот на албанската партија Ахмети, кој смета дека евентуални предвремени избори не би била корисни за граѓаните. И покрај ова, спекулациите за предвремени избори во првата половина на 2014-та се се погласни. На ваквиот потек посебно се сложуваат лидерите на помалите политички партии. Може е добро и за опозицијата, може да е добро. А независно што има голема разлика, односно ако има избори и велам дека е добро да има избори, уште еднаш нека позицијата си ја потврди. Она што значи поддршка која имала од граѓаните 8 години ја регистрира, нека ја потврди, се во функција да се намалат критизерските односи што ги има. Лидерот на Социјалдемократската партија очекува дека последните парламентарни избори партијата ќе стане парламентарна. Јаневски не крие дека партијата размислува да кандидира свој човек и на редовните председателски избори. Работиме на тој план. Не со сигурност или априори дека ќе победиме. Прво 10.000 гласа не е едноставно да се соберат. 10.000 гласа за нас сепак е одредена потешкотија, но мислам дека ќе собереме. И човекот што ќе преферира да биде председател на тој округли стол, задачата негова ќе биде на вистина се што е уште подобро во Република Македонија да се направи на сите планови. Во однос на евентуални предвремени парламентарни избори, Деновиве и ВМРО Народна партија изрази подготвеност за учество на истите. Кога се во прашање пак председателските, ниту еден од политичките субјекти засега не го обелоденува името на својот кандидат. И власти и опозицијата најавија детали до крајот на јануари. Општинската организација на Подем од Велес го одржа петото годишно собрание. Овде велешката организација доби нов председател. Начело на партијата во Велес ќе биде магистер доктор Орхидеја Нечева Петрова. Нов председател, доста интересен за Велес, што сметам дека навистина тоа ќе биде председател што го посакуваат велешани и што ќе знае да му возврати со многу средби и со излегување во пресред на граѓаните на општина Велес. Ние на ова годишно собрание ќе го подновиме и извршниот одбор на партијата, ќе обезбедиме и нов член на централниот одбор. На петото годишно собрание од Подем ја презентира и програмата на партијата, за која незиниот председател вели дека еднината на Македонија, бидејќи офаќа повеќе категории на граѓани. Еднината на младите, возрастните, на пензионерите, на студентите, каде што пред се носиме навистина добри работи кои предскажуваат една добра иднина и перспектива на граѓаните на Република Македонија, а секако и на Велес. Ние се вклопуваме со програмата и на сите оние активности кои се случуваат и ги посакуваат велешани, како од страна на екологијата, бидејќи Велес е познат град по однос на екологијата, и во иднина треба токму тоа да се запази во општина Велес. На последното годишно собрание, досегашното раководство на општинската организација од Велес поднесе извештај како отчет членството, кое па гласаше за сработеното во изминатата година. Единаесет сообраќајни незгоди надвор од населено место. Ова е резултатот од невнимание на возачите во изминатиот викенд. 6 лица во истите се здобила со телесни повреди, а причината е и поголема материјална штета. Секторот за внатрешни работи повикува на поголема внимателност и предпазливост од страна на возачите при управувањето со моторните возила. Надлежните апелираат на особено внимание на брзината на движење спрема условите на патот и држење страна на движење поради појавата на замрзнат и лизгав коловоз. Во текот на викендов, 2 сообраќајни незгоди се случиле на регионалниот пат Велес-Градско, 4 на магистралниот пат Градско-Прилеп, 2 на магистралниот пат Велес-Градско, 1 на магистралниот пат Демиркапија-Удово, 1 на локалниот пат Велес-Езеро-Младост и 1 на локалниот пат Кавадарци место викано Мушов гроб. Од секторот за внатрешни работи ги подсетуваат возачите дека имаат задолжителна законска обврска за поседување на зимска опрема во возилата. Истата започна на 15-ти минатиот месец, а ќе трае до 15-ти март следната година.
Андолија на Алгин ке се продава во супермаркети на бензинска. Ова се новите измени во законот за лекови медицински помагала, а преку овие дополнување и изменување во законот ке се овозможи намалување на цените на овие лекови поради зголемувањето на конкурентноста. Она што ке треба да го направат собствениците за да ги продаваат овие лекови е да се простираат на површина од 25 метри квадратни за супермаркетите и над 50 метри квадратни за продавниците, како и да обележат посебен раф за истите. Овие измени во законот за лекови медицински помагала ги најави министерот за здравство Никола Тодоров на вчерашната владина седница. Ваквите типови на аналгетици се продаваат во супермаркетите на бензинските и во голем дел од европските градови. Освен продажба на лековите кои се издаваат без рецепти надвор од аптеките, овие измени предвидуваат аптека да може да отвори само лице со завршено високо образование од областта на фармацијата.